Ова е голем успех на македонската археологија. Јас сум многу среќен што сум министер за култура и туризам во моментот кога археолозите ги открија овие многу значајни артефакти за македонската археологија. Бидејќи, како да ви кажам, ние во моментов со сите значајни и релевантни институции, а тоа значи Археолошкиот музеј на Македонија, Завод и музејот и спомениците од Охрид, заедно со директорите, им побарав да се направи, бидејќи не располагам, се ново откриени, не располагам јас лично со премногу информации, работи кои што не се доистражени. Така да побарав од овие институции да направат една добра анализа, да дадат извештај и да подготват една информација на влада, со која што јас лично ќе информирам владата за досегашните постапки и потоа владата ќе одлучи што понатаму ќе правиме со ова археолошко наоѓалиште, а сум сигурен дека ова археолошко наоѓалиште ќе отвори една нова слика и една нова димензија и за Македонија, и за археолозите, но и самиот локалитет ќе не однесе, па понатаму во европските институции ќе даде една сосема позначајна слика. Јас не би сакал да шпекулирам што е точно, од кој период и што носи тој артефакт или целокупно, да речеме, таа некропола, што се состои. Но она што сум информиран од главниот археолог Перо, магистар Перо, а тоа е дека ова е историски момент. И кога ја видов кај него таа возбуда, јасно ми беше дека нешто ќе се случува многу големо. Тој ми рече вака: „Министре, да знаете дека ова не е значајно само за нас, ова ќе биде значајно многу за Европа и за светот.“ Од тие причини не би сакал да шпекулирам со терминолошки, бидејќи не ја познавам толку добро археологијата, но знам да препознаам емоции, знам да препознаам нешто што е силно и важно за нас и се надевам дека во наредниот период со владата ќе обезбедиме доволно средства да продолжат овие археолошки истражувања на локалитетот или на некрополата.